посебно се гледа последните, може да кажеме неколку месеци, се јавуваат определени стори, медиумски дискусии за тоа дека цените дополнително ќе растат. Значи имаме дел и спекулативен момент, иако Оно што се гледа е дека и во Европа и во на глобално има полека стабилизирање на цените и во нашата земја имаме определено намалување на темпото на пораст на цените, меѓутоа гледаме дека се уште има и таков дури елемент дека дополнително ќе растат, ќе се дуплираат и тоа дополнително влијае на побарувачката пред на граѓаните и на другите инвеститори дополнително да инвестираат. Меѓутоа пред се е поврзано со зачувување на вредност. Оно што можеме да спомнеме во оваа насока е дека ќе погледнете пред се за нашата земја дека и цените кои ги има да становите не ги следат на цените на рентите. Односно логиката е дека вие имате слободен простор, знаеме дека повеќе од половина становите се празни, меѓутоа од друга страна на рентите не га следат снижението на цените. Логиката е дека вие ќе го станот и на тој начин ќе го враќате својот кредит и ќе имате определена или заработка, тоа има финансиска логика. Кај нас таа финансиска логика доминатно доминантно де се гледа и за тоа се поврзува голем дел со заштита на вредноста, инфлацијата, голем дел собствени средства, секој оној кој имаше 10, 20, 30 000 евра, на пример, денари, до, зема дополнителен кредит и се задолжи во таа носа. Тоа е на страната, ако можеме да кажеме, на побарувачката. Она по што ги влечеше, зошто имаме и со што се учниваме побарувачка. На другата страна е цената, односно понудата. Понудата се оние кои градат, односно понудата на станови. Имаме зголемување дополнително се разбира на градежните дозволи, после ковид дополнително се зголеми, реков ми имаше одложени и таму инвестициони одлуки, па сега се реализираа имаше зголемување значење на цените на материјалите. Тоа не можеме да го негираме на почетокот на кризата, меѓутоа сега цените на материјалите се стабилизираа прилично, меѓутоа од друга страна се зголемија цените на работната сила. Сега проблем е работната сила, меѓутоа аналитички мора да се види колку таа работна сила сепак учествува во цената, затоа што цената е нормно се зголеми во овој период од дури и со цената на работната сила кој учествува, не знам со колку проценти, тоа може да го кажат поточно градежниците. Така и да и на страната на понудата имавме определена притисок цените а, понатаму да растат. Ако се покачува финансирањето, нивната понуда ќе се намали односно тие ќе се приспособуваат повеќе на пазарот. Ќе изградат повеќе станови. Ако тие станови не се продаваат, тие ќе бидат под притисок да ја намалат цената. Меѓутоа кај нас и голем дел од компаниите кои градат имаат и собствени средства. Значи тие се во ситуација да ги изградат становите, да чекаат подолг временски период, дури и цената да остане повисока од пазарната. Дури и побарувачката да се намалува, да не се прилагодува доминатно, Веќе имаат инвеститори кои чекаат подолг период и се приспособуваат, не реагираат веднаш на пазарот и не ги намалуваат цените. И цените се уште стануваат позначено големи.